Кога излегуваме од дома, Мате, вратата ја Ја затвараме, заклучуваме и потоа И проверуваме дали сме заклучиле. Во ред. „Колку убава куќа“, рече таа, без да тропне и без да праша. Таа влезе внатре. Јана, кој влезе внатре? Златка. Како знаеш дека е Златка? Дека е девојче. Едно девојче по име Златка ја виде куќата. Добро, одиме понатаму. Колку чинии имало? Три. Што значи тоа дека има три чинии? Дека има една за таткото, една за мајката и една за малото мече. Сите се исти по големина? Не. По што се разликуваат? По големина. По големина, по топлина и ладно. Аха, како мислиш тоа топлина и ладно? Има некоја пожешка, некоја помалку жешка? Да, има некоја така, така. Некоја така, така. Е, сега јас ќе ви ги кажам. Од каде почнала Златка Ведран да јаде? Од која чинија? Најголемата. Најголемата е првата, средната е втора и третата е Јас ќе кажам средната. Од која чинија почна? Од првата почнала, а средната била многу ладна. А последната била добра. Многу? Но вкусна. Многу вкусна, ама многу, ова што е спајрова, што ни кажува? Тој дел таму, гледате? Да. Што е тоа? Што ни кажува? Дека е жешка. Дека е жешка. Да не се прејала Златка? Мислите дека се прејала? Да, да. И што решила откако си се најела да направи? Да седне во трите кревети. У, растурени се креветите? Да. А, да. Вака ги оставате вие на сабајле? Јас. Кој си го мести креветот? Јас не си го местам сам. Јас не баш некогаш. Некогаш мајка ми, некогаш јас сама. Добро, благодарам што сте искрени. Јас не баш секогаш, ама Аха, понекогаш. Јас никогаш. Јас понекогаш. Во ред, да продолжиме. Може да се вратиме на приказната? Да. Исплашена од скршеното столче се качи на горниот кат. Големиот кревет беше многу неудобен и тврд. Браво, Бисера. Средниот кревет беше многу Многу мек. мек и неудобен. Но малиот кревет беше совршен. И каде решила Златка да си легне? Во малиот кревет. Малиот кревет. Може би. Се во малото. И после трите мечки се врати. Ајде да видиме сега што се случило со трите мечки. Кога се вратиле дома, има што да видат. Јана, што виделе? Виделе дека на бебето кашата е изедена. Така. А како се чувствувало малечкото? Тажно. Деца, ова тука е една сцена кога влегле, а после ова е другата сцена. „Некој го скршил моето столче“, заплака тоа. Убаво е така кога ќе одиш некаде на гости да правиш Не е убаво дека вратата не беше заклучена. Треба да ја заклучиш вратата, за да Леле, каде трча Златка? Надвор. Каде бега? Од мечките. Зошто? Дека се исплаши. Ај. Може ќе ни А, дали има патики на нозете? Не. Кај ќе оди боса?